Здраво Македонијо! Започнуваме веднаш со настанот на неделата и со еден од коментарите на неделата за истиот тој настан, а доаѓа од лидерот на СДС Венко Филипче. Токму така ќе зборуваме за враќањето на Артан Груби во Македонија и се што потоа се случуваше. Одиме со ред. Ова сега со враќањето на Артан Груби ве плаши ли некако, не лично вас, да речеме, ама како партија? Гледайте, стравот го чувствуваат граѓаните поради тоа што изгубија верба дека ова власт може да испорача тоа што треба. Ова се вика замена на тези. Прашањето од новинарот е дали во СДС се фуфка што може да пропее Груби за како до сега коалицијата. А Филипче одговара дека стравот бил кај граѓаните затоа што ја изгубиле вербата во власта. Зошто покажува прст кон власта, а не контролиот систем? Бидејќи реално не е власта, владата и премиерот, туку некој обвинител кој решил да побара куќен притвор за Артан Груби. Обвинителот не е влада, ама Филипче не би бил Филипче ако не си ја обвини власта. Таа е неговиот политички противник. Бидејќи нели, лесно е да се каже договорени се нешто или власта е одговорна за системот, што е точно, но кога власта како одговорна за системот сакаше да го менува обвинителот кој не испорачуваше резултати, од СДС го велеа следното. Филипче ја нарече партиски притисок најавата за смена на Љупчо Коцевски. Портпаролката на СДС Богданка Кузевска го соопшти партискиот став дека евентуалната смена на Коцевски е груба партизација на судството. Ако владата менува обвинител, тоа е партиски притисок. Освен нивната влада, кога тие бираат обвинители во СДС, тоа е врвен независен човек, нели? Ама ако други менуваат, тоа е партизација. Ако сегашниве не го менуваат и се останува како до сега, што тогаш? Тогаш ќе им кажеме, немате испорачани резултати. Крајот не може да им се фати. Не се. Сега сме токму во процес, во постапка за избор на нов републички јавен обвинител. После што на вистина ќе може да кажеме дека овој обвинител власта си го избра и е одговорна да ја следи неговата работа како независна институција. Дали ќе ја врати до вербата во правдината или ќе останеме на 2% од нивно време. Се разбира, ова е неважно кога треба да се удри политичкиот противник. Па вчера во неговиот настап на Сител телевизија го слушнавме и ова. Граѓаните не се ниту слепи, не се ниту глуви, не се ниту наивни, сите видоа што се случи. Точно, граѓаните не се ниту слепи, ниту глуви, ниту наивни и видоа дека бегалецот од правдата се врати во Македонија, па обвинителството експресно го спроведе на распит и побара куќен притвор, цитирајќи некакви извештаи од МВР и АНБ дека имал закани по живот. Односно, граѓаните видоа како една моќна политичка фигура од минатото демонстрираше моќ и сега, подривајќи ја надежта на луѓето дека е можно функционирањето на правото во Македонија. Ќе анализираме како и зошто ова се случи, но претходно ќе го анализираме политизирањето на оваа ситуација од шефот на СДС, бидејќи граѓаните не се слепи, глуви и наивни. И исто така видоа што се случи и во случајот со модуларната болница. Видоа што се случи во случајот пуч. Видоа што се случи во случајот подкуп. Видоа што се случи во сведоштвата на бивши обвинители од СЈО. Видоа што се случи и во изјавите на доктор Жан Митрев. Видоа што се случи и во многу други случаи. Да не ги редам сите. А гледаа што се случува и денес. Но сикирики, без гајле. Продолжи. Во држава се случи урнисување на правниот систем, се случи урнисување на еден дел од демократијата. Многу сакам бе кога партијата која го користела СЈО како нивни партиски штаб, согласно изјавите на вработени обвинители таму, но и согласно вашиот здрав разум, партијата која пушташе од притвор пратеници за да го сменат името, партијата чиј шеф го слушавме како организирал трас судство, таа партија ќе беседи за урнисаниот правен систем. Зошто да повториме?
Затоа што извесен обвинител пред неколку дена побара куќен притвор за довчера бегалецот од правда Артан Груби. Мислам, не сме вчерашни. И ова не е никаква амнестија за никого и за ништо, но тоа не значи дека ти, мајсторе, лагано ќе пројдеш со лепење политички етикети и во овој случај, како што пробувате поштопото секој емотивен настан да го вртите против политичките противници. Океј? Да зборува за операција на мозок, кој може збор да ти каже? Ама да зборувате за партизација на правосудство? Bitch, please. Ајде понатаму. Се случи целосно губење на довербата на сите граѓани, на сите луѓе кои што живеат во држава, дека оваа власт може да испорача тоа што треба, нешто што треба. Реформи, вистинска правда, и тоа се случи на очиглед на сите граѓани. Владата, полицијата, односно, има задача да го приведе бегалецот. Владата не е обвинителот кој постапува во случајот, ама тоа е сликата која сака Венко да ви ја нацрта и која не е тешка за цртање. 35 години сме се изнагледале политички договаранци во кои лица со милионски обвиненија поминуваат како на одмор, а лица со украдени кебапи се во затвор. Или пак има обвиненија за тероризам, за луѓе кои допирна точка немаат со делото, ама нема обвиненија за покрадена држава имено сите овие 35 години наназад. Но кога го слушате што ви зборува, вреди и да се подсетиме дека зборува за така наречениот прв вице-премиер на владата во која тој беше министер, а неговиот Дон Корнишоне беше премиер. Палеше и гасеше Артан Груби додека Венко Истиов седеше во влада, воден од неговиот политички ментор Зоран Заев. Оваа сегашнава власт барем тргна да го гони вашиот прв вице-премиер, кој кога тоа се случи, здувна. Истиот на кој вие му ја дувавте топката за да ја шутира низ канцеларии. Благодарам, одиме понатаму. Се појави бегалец кој што е на листа, луѓе кои ги бараат во држава, се појави елегантно, мирно, смирено, со ноочари, со насмевка, му ставија лисици луѓе кои што претходно беа дојдени полицајци, не полицајците кои што се работат на граничниот на премин, имаше камера кој што тоа сето го снимаше. Овде веќе импровизира поселјачки, што би се рекло. Знаеш ти, Жими Ашимов, колку време прошло од како било јавено дека овој ќе се предава, до моментот на доаѓање на посебна единица да го приведе и вклучување на камера за сето тоа да се сними. При што денес секој од нас во джебот има таква камера на својот мобилен, минимум една. Ама ајде пак малку да употребиме логика. Бем ти логика, па власта ли ќе си организира видеопренос од настан кој 10 сати подоцна обвинителството и една судска одлука ќе го однесат во мајчина, знаејќи дека народот прво нешто што инстинктивно ќе помисли е аха, има некој договор. Или пак може би тоа власта намерно си го направила, самата на себе. Сака веројатно владата да мисли дека е кабает и дека се договара со Артан Груби. Па валјда ако се договарала, ќе се договорела и да полежи некој месец декоративно, пред да добие бенефити ако пропее за криминалиот како до сега периодот. Ама според шеретиот Филипче, да, владата точно тоа би си го направила на самата себе. Ама според него и за дождот, ако заврне деновиве, може да е крива власта која преку дождот ќе сака да ја оддалечи Македонија од ЕУ, а тој ќе ни донесе сонце од исток, се разбира, и ќе влеземе во ЕУ. Свашта. Единствено нешто што недостасуваше беше црвен килим. Како во времето кога ви влегуваше во влада и ви ги водеше седниците на кои се носеа интересни одлуки. Таков ли црвен килим? Затоа па вие кога го апсевте немаше црвен килим, бидејќи немаше ни апсење, туку седење на сус. Па сус бе керата. Никој повеќе не може да ги излаже граѓаните и покрај силната пропагандна машинерија на ВМРО-ДПМН. 40% од медиумите овде во држава се контролирани од ВМРО, тоа се Орбановите. Медиуми кои што шират дефетизам, кои што шират анти-ЕУ пропаганда, се вклучија да го одбранат, тоа едноставно не се брани. Што туку бевме послужени со нешто што се нарекува word salad кај англичаните или салата од зборови. Лупај, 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 лупај и на крај божем поентирај. Што кажа тука лидерот Филипче? Кажа дека владата контролирала 40% од медиумите. Како дошло од ова сознание? Лесно. И он ги избрал, веројатно, и му кажал. Што задача имале медиумите? Да шират дефетизам. Зошто владата би сакала да се шири дефетизам? Еден Господ знае. Не знае ни Венко. Тој знае да прави салата од зборови. Па ако пробате, тој би бил среќен. Такви политички договори во кои што судството и обвинителството испорачуваат тоа што треба во интерес на некакви непринципелни политички договори, не му носи
добро на никој и стравот е кај сите граѓани дека оваа држава нема да ја биде и стравот им е оправдан. Така да и поради тој страв дојде до промена на власта. Ама не, тој сака да продолжите со тој интригантен сомнеж дека владата направила договор со судството и обвинителството за да види целата јавност дека најизвиканиот политичар од како до сега ерата на Дуи успева да се извлече од шутка и да оди дома на топло. Со таа мисла заспивале и се будели и премиерот и министрите. Како да направиме бе цел народ да гледа како Груби прави триумфален потек и бега од шутка на легален начин. Само на тоа мислеле. Тоа сака да ви го каже генијалецов. Како реално пак сето тоа се случило? Не знам, поим немам. Ете, консултирајте се со шефот на организиран криминал, над чија глава по слики седи братот на Али Ахмети. Може би тој знае. Не гарантирам, нели, ама може би знае. Или нека го праша Венко својот ментор Зоке, како се отвара судството како пупка и има процут од 2%. Дали е тоа поразително за една власт да нема целосна контрола врз правосудството? Се разбира дека не, бидејќи владата не треба да има контрола врз правосудството, каква што Филипче кода бара да има за да може да спречи сценарија како ова со Груби. Односно, да се јави премиерот, како до сега и да каже: луѓе, не го пуштајте во куќен Груби, одма во шутка да оди. Републичкиот обвинител треба да е оној што треба да ги проверува овие процеси. Во моментов го немаме. Имаме ВД, избран од страна на Советот за јавни обвинители. И така натака, и така натака. Октоподот кај нас луѓе има не 8, туку 88 пипци, или 888. И кој ќе каже дека битката со трулиот систем ќе биде брза, колку и да сака така народот, вклучувајќи ме и мене, тој ќе ви излаже. Ама дека мора да се води, мора. И во таа војна да. Човечки е да се очекува дека неколку битки против тој систем може да се добијат, можеби со информации од поранешни учесници во истиот. Не е тоа нуклеарна физика. Дека оваа држава нема да ја биде и стравот им е оправдан. Затоа што видоа што и како се прават тие договори. Има уште една битна работа во контекст на вашето прашање. Да, таа уште една битна работа е дека не е прв пат вакво нешто да се случува. Последен пат, например, кога јавноста следеше ваков случај, обвинителка на организиран криминал, шефица беше фамозниот Вирус, односно Вилма Русковска. Републички беше Јовевски. Може Венко да ги праша нив и модеше муабетот на Вилма и Јовевски со Заев на овие теми, ми се чини. Изборот на новата власт е очигледно да не тргне да го реформира судството како Заев, кој веднаш од како дојде на власт се прогласи за челник на телото за реформи во правосудството. Бидејќи какви биле реформите на СДС, да повторам, можевме да слушнеме и од екс-обвинител на СЈО. И подобро е така. Со тешки лекции успат да се чекори кон подобрување, отколку со груба партизација на судството да се настапи веднаш и жестоко. Инаку овој сегмент го заврши Филипче со коментар дека ќе каже уште нешто битно во врска со ова прашање на новинарот Маријан Николовски од Цител. А прашањето, ако заборавивте, на самиот почеток беше: дали име фуфка од тоа што може да го каже Груби? Па да видиме што е тоа битно за нив, за СДС, за ова прашање. Премиерот секој ден губи од својот кредибилитет. Ја баш помислив дека ќе го одговори прашањето на новинарот. Се шегувам, не баш дека така помислив. Ајде да го дослушаме Венко, загрижен за кредибилитетот на премиерот. Излезе дека дојде на власт со сериозно лажна пропаганда. Ветуваше промена на Преспанскиот договор, ветуваше промена на договорот со Бугарија, ветуваше реформи и така натаму. Ветуваше правда. Викаше дека Дуи се криминалци. Што излезе? Се договориле со Артан Груби. Се договориле со Артан Груби да направат представа во која владата ќе губи поени. А пред да оди во куќен притвор, СДС имаше ваков прес. Дуи го спасува Мицкоски. Му фрлија гума за спасување. После денешниот театар на македонската граница, веќе на сите им е јасно дека бегството на Артан Груби беше политички договор. Дуи го спасува Мицкоски. И сега Дуи го спасува Мицкоски за да си пише поени што го прибрал Груби, или Дуи го урива Мицкоски, односно Мицкоски го урива Мицкоски со помош на Дуи и Груби. Дајте договорете се луѓе самите со себе. Како и за тоа, например, дали треба или не треба да има камери на граничните премини. ВМРО-ДПМН треба да каже кој е политичкиот договор, треба да каже и кој е цената за пуштање на Груби. Зошто ВМРО-ДПМН и Тошковски молчат за тоа дека случајно не работеле камерите? Дуи го спасува Мицкоски. Му фрлија гума за спасување. Како нема ниту една камера од 65.000 за 5 тони дрога, а има
камери за груби. Ова нема да помине. За тоа дека случајно не работеле камерите. А има камери за груби. Видиш повторно истата дилема. Треба или не треба да има камери? Кога избега Груби се бунеа зошто не работела камерата на телото на граничарот. Кога се врати се бунеа како тоа имало камера за неговото враќање. Сами со себе ќе се искарате на крај на денот. Соберете се, луѓе. Туку назад на уште една од финтите на Венко. Ветуваше промена на Преспанскиот договор, ветуваше промена на договорот со Бугарија, ветуваше реформи и така натаму. Ветуваше правда. Викаше дека дуи се криминалци. Што излезе? Излезе дека Груби вака или онака е во Македонија и ќе има можност да посведочи или да даде насоки за ловење и на некои други криминалци, ако и самиот биде прогласен од судот за таков во случајот лотарија. Инаку, премиерот ветуваше борба за националните интереси, а не дека може да ги промени преку ноќ вашите подпишани договори. И борба има. Само вие таа борба ја нарекувате дека ги провоцираме соседите. Шиткачи. Ама очигледно е дека позади тоа постои веројатно некаков договор меѓу обвинителство и Артан Груби. Инаку никој не би го правил тоа едноставно така како да изгледа дека Не би рекол дека обвинителството стои позади тоа, поради не тоа што зборам. Не стои обвинителството. Јас можда побарам во куќен притвор да оди. Или Венко знае како се делува врз обвинителството, да побараш тоа што сакаш да го реализира, а? Како, например, обвинителството кое ја водило истрагата за модуларната болница и пожарот во Тетово. Или тогаш позади случајот само обвинителството стоеше. Зборам договор кој што во овозможува процес во кој што можеби Артан Груби треба да открие нешто за претходната власт, да речеме. И затоа овие 2-3 дена власта некако тоа го таргетира низ таа призма, дека можеби полоцна низ судскиот процес може да се случи нешто што можеби Артан Груби го знае, би го кажал, и затоа велам дали СДСМ, па и ДУИ можеби треба да се плаши враќањето на Артан Груби. Еве да ви кажам, Пред да ни каже, јас да кажам, фино срочено прашање од Маријан Николовски. И ајде да видиме што ќе каже Филипче. Целиот сум во исчекување. еве да ви кажам многу јасно и гласно да знаат гледачите, да знаат граѓаните. Кој што има нека каже. Кој го прекршил законот, нека се одговара. Yeah, right. Ама кога обвинителката од СЈО Лејла Кадрију ќе каже дека за модуларната болница пола влада требаше да е во затвор, од СДС што рекоа на тоа било ВМРО-вски оркестриран напад врз СЈО, СДСМ и обид некако Груевски да се врател во Македонија. Еве нека каже, рече. Па каже и Жан Митрев какви понуди добивал со пишани докази. И како обвинителството ги тргало забраните да ја продава болницата кога му доаѓале тие понуди. Ете кажа. Како беше тоа протолкувано од вас? Како ВМРО-вска пропаганда, Орбан, медиумите, па тимот за мал фудбал на клиниката на Жан Митрев бил на турнир во Будимпешта и Јон Фрчковски на ваша пресконференција соопшти дека и тоа е некаков доказ за оската Путин, Орбан, Вучич, Мицковски. Така правите вие со, еве нека каже некој ако имало криминал. Од кој да е политичка партија, ама вакви монтирани и договорени политички дилови не носат верба во судскиот систем. Последното е точно, дека вакви дилови не носат верба во системот. Прашањето е кој го направил дилот кој очигледно постои. Може би новиот републички обвинител ќе открие, ако му е важно. Може и да не им е важно во обвинителството, туку да им е поважно што ќе чујат од него, од Артан Груби. Па така да пробаат да ја враќаат до вербата на луѓето и да се борат за правда и правдина. Но дека вакви дилови, мене, тебе не изгледаат грозно, ни изгледаат. Бидејќи нема како поинаку да ни изгледаат. Бидејќи сме се изнагледале такви дилови низ годиниве. Излезе соопштение од обвинителството дека пуштањето во домашен притвор е по интервенција и по сугестија на Агенцијата за национална безбедност и МВР. И јоп, уште едно подлажување. Излезе соопштение од обвинителството дека да имало информации за некакви закани кон Груби и неговото семејство. Кои закани во изминатиот период ги нотирале МВР и АНБ, но не и дека тие напишале дека ќе биде тој небезбеден во Шутка. Директорот на Шутка кажа дека ќе е максимално безбеден во Шутка. Ама обвинителството како да си го земало делот од тие информации кои им одговара во моментот,
за да издействуваат поволности за својот можен иден соработник, или пак ако се работи за обвинителство како она на Ислама Бази, она за организиран криминал, за својот можеби велики везир, ако може така да се нарече улогата на Груби во системот на Али Ахмети, чиј брат, како што знаеме, седи врз главата на Ислама Бази на една многу позната фотографија. Па кој има верба во такво судство? Како се да сама претеничката група ќе се постави при избор на нов државен јавен обвинител? Добро, ќе чекаме да видиме која е номинацијата. Од оние 4 премиерот еден елиминираше, да речеме. Гледайте, најбитно е од се како и зошто го елиминираше. Како може некој што е оценет со највисоки оценки, при тоа обвинителка да не ја познавам. Лично, немам никаква комуникација. Тоа сакам да знаат луѓето. Како може така да се елиминира јавно со погрни зборови на телевизија? Стварно бе, како може Ленче Ристовска од СЈО да не е фаворит на премиерот, кога е оценета од СДС со највисоки оценки? Од друга страна, од колешка во СЈО, Ристовска беше малце поинаку оценета. Она СЈО, кое пак беше оценето како штаб на СДС, во кое советници на министри на СДС се шетале по канцеларии и им сугерирале на обвинителите за кого да пишуваат обвиненија. Такви обвинители високо би ги оценил Венко, веројатно. А кој да го избере мнозинството сега од преостанатите кандидати? Ама кој и да биде избран, ви гарантирам дека СДСМ ќе го прогласи за владин послушник и ВМРО-вски човек, ВМРО-вска дама, можеби, кои го партизираат обвинителството. Бидејќи можеби некако да предосеќаат дека е можно правдата да тропне и на нивната врата. Можеби и со помош на екстра информации, дополнителни нови информации од страна на нивниот довчерашен прв вице-премиер, со кого не се занимаваа, еве, например, овие екс-СЈ обвинители и кога беа прераспределени по другите обвинителства, откако Ката Рекет славно објави крај на обвинителството со специјални потреби и задачи. Не се. Тука правиме еден мал пресек и одиме на денешната седница за пратенички прашања, каде прв се јави за прашање токму председателот на СДСМ Венко Филипче. Таму беше премиерот. Прво негово појавување пред камери, после 2 дена. И сигурно помисливте дека ќе го праша пред целата јавност директно во очи за Артан Груби, така? Јас помислив дека тоа ќе се случи. А еве што се случи. Се мислев што прашања да поставам, на кои теми, а при тоа да добијам некој конкретен одговор, да не биде тоа повторно од длабокото, па вака, па така и така натаму. Се мислев дали ја поставам прашања за платата, за просечната плата, а видовме вчера под ваша команда, премиере, пратениците на владачкото мнозинство не го изгласа предлог законот. Викате требало да се почитуваат законите. Зашто не ги почитувавте за пензионерите? Зашто направивте таков упат и направивте линарно зголемување на пензиите? Викате треба да се договорат работниците со работодавачите. Па зашто не ги оставите лозарите се договорат за откупната цена со лозарите? Што да се праша за земјоделството? Нема сектор во земјоделството во кој што нема проблем. Се ветуваа повисоки откупни цени, преполовена откупната цена на оризот, млекото веќе и нема кој целото да го откупува. Што да се праша за образованието? Ја не можам да сватам. Што да се праша за дрогата, што помина преку граница? Се мисля да прашам нешто за Симо, со кој што имате цел албум со слики, човекот што пука со Калашников и притоа го цитира Шешел. Што да се каже за европската интеграција? Јасно и гласно кажавте дека чекор напред земја нема да напри. Сакам да ја прашам следно. Кој е Душан Адамовиќ? Кој е Душан Адамовиќ, ново назначениот конзул на Македонија у Србија? Моето прашање е конкретно. Кој е Душан Адамовиќ, зошто е поставен за конзул и имате ли лична релација со него? Благодарам. Еј, како бе вака? Каде е прашањето за Артан Груби? Спомна под прашања теми за платите, пензиите, земјоделците, откупната цена на млекото, цената на оризот, за законот за високо образование, за европската интеграција, дури и за факинг Симо, некој лик кој само СДСМ си го вергла повремено по соопштенија. За конечно, единственото официјално прашање кое денес Филипче го постави до премиерот Мицкоски да биде за новиот почесен конзул во Србија Душан Адамовиќ. А Груби бе, мајсторе?
Каде е прашањето за Артан Груби? Пратенички прашања, нели? Премиерот е тука. Фокусот на јавноста е тука. Очите на јавноста, на цел народ се тука. И ти прашуваш за некој Симо, а не за Артан Груби. Зошто бе, мајсторе? Не ти интересира повеќе таа тема? Абсолвира на тие. Симо е поважен од Груби и оние интриги и сплетки кои ги загатнуваше и раскажуваше ден предходно на Сител. Нема што да ја прашаш власта која ја обвинуваш за сценариото со Груби. Чудна работа малку, нели? Шубе ли ти од некои груби одговори кои може да дојдат? Кој знае? Ама, како да дојдоа? Иако не прашан од Филипче, одговор на ова прашање даде премиерот Мицкоски. Еве, најголем дел од него. Почитувам пратеник Пренчов, првото прашање се однесува на случајот Артан Груби. Изминативе денови јавноста со право е вознемирена и апсолутно ги разбирам сите оние коментари кои што од страна на револтираните граѓани и ги читам на социјалните медиуми, но и ги слушам наоколу. И тука не треба никој да има дилема дека постои револт кај одредена група на наши сограѓани. Револтот е затоа што во минатото ова лице за кое што вие поставивте прашање, заедно со неговите коалициони партнери во владата, додека беше прв заменик председател на владата, се однесуваше помалку недостоинствено кон граѓаните од сите етнички заедници. Таквиот начин на однесување предизвикува ваков тип на реакција, а во меморијата на граѓаните се уште е свеж фактот како во минатото луѓе од власта се договара со правосудството. За пресуди слушавме како за пресуди од Врховен суд, па се менуваа закони, па се менуваа пресуди. Свежи се уште сеќавањата од сведочењата на многу од, би рекол, обвинителите или истражителите кои што беа дел од поранешното специјално јавно обвинителство, како политичари од претходната влада во тој период се уште опозиција влијаеле на пресуди, носеле материјали, преслушувале, слушале, заклучувале, надавале, додавале, одземале и така натаму. И сето тоа создава една состојба во која што логичен е револтот и треба да се разбере на одредена група на граѓани. И во ред, јас немам никаков против да некој во својата подсвест ја обвини владата дека има некаков договор со лицето кое што го спомнувате, со Артан Груби. Сега, ајде да доаѓаме до логиката, да видиме што е суштината, а што е политичкиот, би рекол, инженеринг во целата оваа ситуација. Јас, како човек, бев најнапаѓаниот политичар од истото ова лице Артан Груби. Се сеќавате на онаа фамозна реплика во еуфорија и една така наречена хистерија предизвикана од страна на истото лице, позната како Папа Мицко. Се сеќавате кога на ден прочка се креваа дронови над семејната куќа на мојата сестра и тој имот се представуваше како мој скриен имот и така натаму и така натаму. Се сеќавате колку пати во јавни изјави, во јавни настапи од страна на Артан Груби и сите тие кои што во тоа време беа дел од владата предводена од СДСМ, ме напаѓаа мене лично и со ниски страсти, и со лаги, и со клевети, и ад хоминем. И впрочем, до ден денеска, гледате како од страна на Демократската унија за интеграција и одредени нивни функционери, кои што сега за жал не се тука, главниот цел, главниот таргет од таа пратеничка група е таа политичка партија сум ја. И сега, по некоја чудна логика, јас излегувам како председател на владата и се договорам со овие кои што сакаат да го видат мојот политички крај, а дел од нив и човечки. Мислам дека тука нема никаква логика. Само едно можам да заклучам. Е дека Фројд работи кај нив. Тоа што тие го мислат, тоа што тие го правеле, мислат дека сите ние го правиме.
И они мислат дека ако тие така фингирале процеси и рушеле влада на времето, преку така наречената обоена револуција, со лаги, со конструкции, со клевети, со фингирани процеси во судството, во обвинителството и така натаму, дека и сега и ние така работиме. Не. Многу едноставно. Бегалецот е обезбеден од страна на органите на редот. Се понатаму е одлука на друга власт. Тоа е судската власт. Тоа нема никаква врска со владата. Но подсвеста е чудна. И сега секој од нив се преиспитува што знае ова лице. И сега тоа ги буши. И сега си викаат, чекај, јас ова и вака правев. Аха. Може тоа ќе излезе сега па да не се прошири делото. Од лотарија да преидеме во здравство. Или па може би нешто поврзано со вториот дел од вашето прашање, со канабисот. Сега седат и се вознемирени и размислуваат и совеста работи, грижата, како може сето ова да заврши. Затоа што повеќе го нема Љупчо Коцевски, повеќе ги нема луѓето кои Љупчо Коцевски да бидат нивниот последен штит, сега ќе дојде нов независен обвинител или обвинителка, ќе видиме како ќе биде. И тука очекуваме да биде правдата заштитена, а тие кои што сега совеста им работи, немирни се, тешко спијат, нервозни се, тоа се гледа по фацијалните експресии на пресконференциите, немирот си го прави своето, сега велат доаѓа крајот. И кога доаѓа крајот, тие се обидуваат како мачка да рипнат во очи. Но они заборавиле дека ние сме лавови и ваквите како нив ќе одговараат. И таа подсвест ќе продолжи да им прави немир во периодот кој што следи. А фактот е дека лицето е обезбедено и допрва почнува агонијата за поединци. Тоа треба сите да го знаат. Допрва почнува агонијата за поединци. Ке повторам, апсолутно ги разбирам граѓаните кои што се револтирани, апсолутно го поддржувам нивниот револт, емоција, јас не можам да бидам и не смеам и не треба да бидам емотивен, немам такво право, во ред, за некој ќе бидам виновен, некој ќе поверуваат во овие пердови кои што се растураат дека постои дил и така натаму, но процесот сам по себе ќе даде одговор. Во март дојде, нема мигранти. Ширеа хистерија, ќе банкротираме, издадовме обврзница со најниска камата во регионов, дури пониска од некои членки на Европската Унија. И да не редам сега све што се правеше, а тие креираа и се обидуваа да креираат хистерија. Не им успеа, така и ова. Времето работи на нивна штета. Има една позната грчка изрека, вели големите работи се случуваат во тишина. И тоа ги мачи. И благодарам. Благодарам и јас. Го пуштив речиси целиот одговор на прашањето не поставено од Филипче, туку од пратеникот Љупчо Пренџов, бидејќи сметам дека и јавноста која не го следи YouTube каналот на Собранието, а во вестите гледа скратени верзии на овие седници, треба да го слушне вака, на национална телевизија во интегрална форма. Сума сумарум, што се случило за да се активира револтот кај сите нас и чувството дека сите сме исти пред законот, само некои се поисти од другите, се уште не знаеме. Фактите велат дека обвинителството пронашло некоја причина како Артан Груби да оди во куќен притвор. Фактите велат и дека обвинителството во минатото редовно наоѓало причини невини луѓе да одат по притвори и затвори. И факт е дека новиот републички обвинител или обвинителка ќе мора сериозно да се занимава со овие изданоци на трулиот систем кој ја убива надежта и вербата. Но има и друг факт. Фактот дека нивниот прв вице-премиер до вчера, кој во меѓувреме беше и недостапен за правдата, сега е достапен. И веројатно има што да каже. И сите заедно ќе следиме што ќе се случува. И дали конечно во оваа напатена Македонија ќе се видат зраци на враќање на правдата. Вистинската, не она од судството, расцветано како пупка од човек кој на апла снимка објаснуваше шеми за примање подкуп и кој не беше осуден за тоа. Одиме на разговорот во студио, луѓе. Вечерва со големиот Алек Русјаков. Останете со нас, бидејќи ќе уживате. Започнуваме веднаш.
Вечерното шоу четврточно издание прво за оваа недела продолжува со разговорот во студио. Вечерва после бајаги време ќе кажев не сме видени од како Ливерпул освои нешто, ама па да, тоа може би е вистина. Имам еден сериозен калибар на фудбалски навивач кој некои од вас го знаат како ултра талентиран автор, се вика Александар Русијаков, јас му посакувам топло добре дојде, не толку топло како положбата на Ливерпул на табелата во Премиер лигата, многу по-топло. Се гибаш, а? Да, бе, од старт мора. Добро вечер на сите, добро вечер на тебе, добро вечер на екипата, на гледачите. Оти се гибам, може да кажеме и јавно, пред месец дена ми прати една порака кога моја Барса беше намачкана како ловачка паштета од Атлетико Мадрид и пораката од Алек Русијаков на мојот телефон, кога јас бев во фудбалска агонија, беше не се секире, вака ми е мене цела година. Цела сезона, да. А знаеш како, нели беше супер еуфорично, дојде Арне Слот и Ливерпул освои титула. Да. Дури сите се надева и Лига на шампионите. Дека секоја година, сега секој освојуваат, бидејќи од прва му успеа на И Рубенс Муратовски ми е сведок, пошто он е исто апсолутно скаузер како тебе. Скаузер, да, и он може да го посведочи ова после првите 5 кола во оваа сезона. Ливерпул имаше 5 од 5, значи 15 бода. Единствен што имаше. Дури го акни Арсенал. И при еден разговор, ја му викам, гледајќи ги тие 5 победи, Ливерпул ќе потоне. И вика како? На што го темелиш тоа? Се гледаше од играта дека ја нема енергијата, ја нема силата и е повеќе на сила. А ја нема онаа Полетност, елан. полетност и тоа е устари, како го викаат тоа, нели, овие стариве веќе се истрошени, а овие што се дојдени новиве не се влезени во приказната, посебно не во приказната наречена Премиер лига, која што според мене знае да биде покомплексна и покомплицирана од Лига на шампиони. Знае да потешко е да се игра со Брентфорд отколку со Атлетико Мадрид. И патем сите што дојдоа се повредија. Нели он пусти он Исак, не играше месец дена во Њукасл, како дојде 3 повреди, порети се кој знае дали ќе игра, така што Како се заситува човек од инстант успех? не, види, јас сум си навикнат како навијач на Ливерпул. На агонија, тага, Например, патнија, да. новиот роман што ќе излезе до крајот на годината, кој што се вика Милан Ливерпул 3-3. Стварно? Да. Браво. Ова беше неочекувано добар вовед тогаш во мојата. Да, супер. Тоа е негде, јас се надевам дека ќе биде на есен. Ја едва и го чекам затоа што 2 години го работам, многу го сакам романот, пошто е бидејќи една тема која што обично нели ги прашуваат писателите дали пишуваат книги од сопственото животно искуство. Ја најчесто не пишувам такви книги, иако сопственото животно искуство внатре се рефлектира. Си размерно, но ти уживаш во фантазијата, да. И овој пат пишувам книга за нешто што ја реално не сум го доживел, но сум имал прилика да го живеам од блиските луѓе покрај себе, односно тоа е приказна за Милан Ливерпул 3-3, сега за оние гледачи што не знаат, тоа е култен финален надпревар од Лигата на шампионите во 2005 година во Истанбул, каде што Милан 3-0 води во прво полувреме, Ливерпул со многу слаб тим, послаб од сегашниот, стигнува до 3-3 и на крај на пенали ја зема титулата. Но приказната не е за тоа, всушност на тој надпревар главниот лик ја запознава жената на својот живот, значи Емануел Крилов, хуморист по професија, ја запознава, што е многу интересно, он е многу шокиран како непријателскиот навивач кај пријателите, ја запознава Паола Алдини, албанка од Скопје. Меѓу нив двајца се случува љубовта, од таа љубов се раѓа Лана, ќерката, и всушност тоа е минатото, нели? Приказната е за таткото и за ќерката тинејџерка, како го преживуваат најстрашниот момент во нивниот живот, а тоа е смртта на сопругата, односно на мајката. После боледување, и се вика Милан Ливерпул 3-3 затоа што он е фанатичен љубител на фудбалот и го опишува животот, го опишува преку фудбалските правила и неговата звучи супер интересно. Неговата идеја е дека животот трае 90 минути, понекогаш Господ може да ти даде црвен картон во 67-та минута, а некој пат може да ти даде 2 пати по 15 минути. Нели? Една приказна што ја реално не сум ја живел во животот затоа што немам сопруга и деца, нели? Што за мене беше преубав предизвик.
да нели да го изфантазираш тој дел како Така би е, така е. На крајот на криштата, нели, писателот не треба да, иако јас, еден од моите омилени писатели, Сергеј Довлатов, пишува исклучиво за себе. Чарлс Буковски пишува исклучиво за себе, не знам, Едуард Лимонов пишува исклучиво за себе и многу секој со свој гениални талент. писатели, така да ја секогаш сум размислил дека ја ако седам да пишувам за себе, па и нема да биде, мене ќе ми биде досаден романот, да не па на публиката. Веројатно, види, под еднаква вештина и историја е да умееш и личните искуства да ги преточиш да ги преживееш во дело или па личните фантазии да ги Така. да ги срочиш во Мене ми е посебно драго, например, еден мој многу драг пријател, уметник, режисер, директор на една позната телевизија. да не кажеме кој, Да не го рекламираме многу. Да, поздрав за Јани. Ми кажа, откога ги прочита повеќето мои книги, рече сите книгите се како различен писател да ги пишувал, што мене ми е многу драго. А последната што излезе од печат, така се вика тоа? Пато. Его сурфер, Александар Русјаков, автор на збирка Раскази. За таа книга, кога ќе го видат насловот, многу ме прашуваат што автобиографија напиша. Подпишана е од тебе до мене со Живееме фантастика. Его сурфер е поводот, не причината поради која што ние вечерва си седнуваме на Муабет, но беше промовирана пред колку 8 дена 18 на 18 февруари. да. Дај ми кратко сиже за што тука се работи. Кој писател од сите што ги имаш во себе ја пишуваш Его сурфер? Ова е мојата втора збирка раскази, мојата прва збирка раскази, мојата прва книга со која, јас знаеш касно издадов книга. Ја на 33 години, ја пишувам од 16 години, а првата книга ја издадов на 33. И тоа беше збирката раскази Ме сакаш ли под дождот. И тоа е првата, ова е 10-та книга што ја издавам. Супер. И добро, едната од тие 10 е сликовница за деца, но се брои. Ова е исто збирка раскази. И ова е жанровска збирка раскази, затоа што сите внатре раскази се од жанрот фантастика и поджанровите сајберпанк, научна фантастика и хорор. Тоа се под жанрови на фантастика. И ова не е книга која што сум седнал и сум ја напишал, туку ова се раскази кои што се пишувани во последните 20 години. И си реков, време е, бидејќи има доволно материјал, тука требаше да влезе уште еден расказ што се вика Мерлин Монро, по кој што ја имам направено и сценарио, но кога сватив дека тоа е сам по себе роман, бидејќи е некаде 130 страници, си реков нема логика. Се согласувам. Тоа е исто фантастика жанра, се вика Мерлин Монро. Колку се разликуваше првиот расказ од пред 20 години со последниот што го вметна во оваа книга? Па, сите се разликуваат. Би си коригирал ли сам на себе нешто што си напишал толку одамна? Не, нема коригирани се, нормално, сега кога ја средував збирката, значи немаш проблем да се дотеруваш самиот себе. Мораш да го правиш, нели? Тоа го прави секој писател, посебно сценаристите исто го прават тоа, нели? Ќе ја напишеш сега, па после некое време, дури и романите кои што сум ги пишувал во еден здив, како Хотел меѓу две војни, кои што е да речеме 1 месец истражување, 2 месеци размислување и 1 месец седнување и нестанување од компјутер. Дури тогаш го оставаш 1 месец, па да одлежи, па му се навраќаш, па ти го и на крај, ако имаш добар уредник, Арсламина имаат одлични уредници, го оставаш уредникот да ти каже што би исфрлил, што би направил и кога се креативни уредниците даваат многу добри совети. Мислам Марк Твен имаше еден совет даден на оваа тема, ама тој не опфаќаше долг временски период да му се навратиш на делото, туку беше, или можда беше и чак Буковски, не сум сигурен, но беше Write drunk, edit sober, односно пишувај ти пијан, ама после уредувај го на трезно. На трезно. Си пробал ли таков пристап? Види, ја имам многу поезија на пијано напишано и некако доаѓа поезијата на пијано, но генерално тоа е само во поезијата и тоа само на почетоците. Јас пишувам најкреативен сум са бајлечки. На свеж мозок? Да.
Ти и тука си кажал многу пати, јас ти се восхитувам на тоа, на навиката, на дисциплината која што имаш во однос на Работно време. буквално работно време, нели? Секој ден седнуваш и пишуваш. Не е да ја чекаш инспирацијата, туку работејќи. 8 сата, нели, јас се водам по она правило на Оноре де Балзак, дека писател треба да пишува најмалку 4 сата секој ден, макар и глупости. Си бил ли воодушевен или па разочаран од некоја поема што си ја напишал на пијано, утредента? Нит воодушевен, нит разочаран. Едноставно, некој пат сум знаел да кажам глупости, некој пат сум знаел да кажам супер. Толку. Его сурфер каде може да се најде за оние кои што... Во сите книжарници на литература МК. Сите книжарници на литература МК, десетото дело, Така, издадено дело на се надевам дека оваа година ќе излезе и Милан Ливерпул 3-3. Супер е тоа, баш ми се допаѓа. За да можам да нели да се посветам на другите 3 завршени романи, уште 3 романи што се во процес на создавање и така. Читав дел од разговорот, не бе во можност да дојдам на промоцијата, како што слушам и ти, не си... Многу беше добро, да. Не си, да. Ми кажаа дека било многу добро. Да, ти кажаа дека било супер на твојата промоција. Имаше многу народ, јас сега нема да се распадам со бројки, беше во книжарницата на литература МК во Diamond Mall, прекрасна книжарница, ја прв пат гледав. Што имам проблем со молови, да, ја нели во како се во City Mall влегувам само ако треба во кино додам или во литература МК. Беше прекрасно, имаше многу народ и кога заврши оној класичниот промотивен дел во 9 сат, јас им кажав на луѓето дека ќе потпишувам надвор на терасата, затоа што ако пишувам внатре нема цигара да запалам никогаш. Излегов надвор и кога ја потпишав последната книга, книжарата затвараше, а успат само доаѓаа луѓе како вика, многу добро, вика, прави почесто промоции да се извидиме вака. И они се извидоа, јас не ги видов, нели. Битно си учино добро на... Ја пропуштив некако. На некои 100-200 луѓе вечерта, но кој ја пропуштил промоцијата, како јас се ви има прилика, ја ти благодарам на овој подарок, сите вие кои што немате ваква ретка привилегија, може да се побарате книгата, але кажа каде. Читав делот, некои новински написи во однос на промоцијата и она прашање зошто пишуваш sci-fi, односно зошто пишуваш научна фантастика, да се предвиди нината или да се... Не, тоа јас стално го кажувам на Рей Бредбери, прекрасната, тој е едниот од гениалците на научната фантастика, он вели дека научната фантастика не треба да ја предвиди нината, туку да ја спречи. И ја сум човек кој што растел со Жил Верн, еден од пионерите на фантастиката. И кога сум се заљубил во Жил Верн, никогаш не сум престанал да ја сакам фантастиката и денеска читам фантастика, без разлика дали е научна фантастика, сайберпанк, епска фантастика. Сега завршувам еден монументален, огромен роман од 3 тома на Лиу Цисин, кинески гениалец, трилогија, која што поголемиот дел од публиката што сака серијски филмови ја знае како Три бади проблем или проблем. Добро. Но серијата немам никаква врска со, мислам има врска со ова ремек дело на научната фантастика, но е далеку послабо. И сега тоа е само првата книга, односно серијата, кинезите имаат своја серија направено, американците имаат направено серија од 1/3 од првата книга. Првата книга е најмалечка, само 350 страни, втората е 500, третата е 600 и кусур страни. Тоа е, значи, ремек дело. За оние што сакаат фантастика. Колку се намалувал бројот на луѓе што сакаат да читаат воопшто, не само фантастика зборувам, бидејќи ете, Три бади проблем е серија на Netflix, сум ја изгледал и јас, Guilty as Charged. Не сум ни помислил дека сега ќе ја барам книгата, бидејќи, ете, ради динамиката на живење, си викам кога ќе седнам, а колку ми фали да седнеш и да и фанатичните обожаватели на Лиу Цисин, барем во оние америчките, како се викаат тие на интернет форуми, кај што се разговара со тоа, фрлат дрва и камења по серијата, затоа што стварно не е доловено тоа вистински што е. Сакаш да ме прашаш колку намалува? Да.
Види, Ради цела динамика на живење. Во однос на книжевноста... Стануваме скролери, а не да вртиме страници со прстот. Во однос на книжевноста, научната фантастика е најчитана. Најпопуларна е, си има своја публика и тие луѓе секогаш ќе ти кажат дека е подобро она што да го прочиташ отколку да го гледаш филмот или серијата, сеедно. Реално ја не мислам дека нешто многу варира бројот во однос на севкупната книжевност, дека ја претпоставувам дека и пред 30 и пред 50 години и сега 5% читаат, другите не читаат. Јас имам таа теза сега во ова доба на револуција, нели сите стравови кои што се будат, ќе направи ова, ќе направи она. Ќе го направи истото што и сите други алатки досега го направиле, односно оние што се хипервредни и кои што размислуваат по различен начин од сите други, ќе го користат за да напредуваат уште повеќе. Мрзите ќе го користат за да бидат уште помрзливи. Да, нема многу да дискутираме на оваа тема, бидејќи да не ни се поклопува на промоцијата, бидејќи промоцијата беше замислена разговор со уредничката, она ме прашуваше, ја одговарав и си разговаравме. Едно од прашањата беше тоа, ја само нели ќе ја кажам реченицата, јас сум човек кој што сум технолошки научно глуп. Добро е што знам copy-paste. Се уште не сум ги пробал, нити можеби нема да ги пробам, нели ChatGPT не? ChatGPT немам, не е важно тоа, но јас сум од оние луѓе кои што тврди дека каменот можеш да го користиш за да го скршиш оревот или да му ја скршиш на некого главата. И струјата и автомобилот. Како ти ќе го употребиш тоа? Јас, нели, кога се крена паниката AI ќе ја убие уметноста, не се согласувам со тоа. Не ми е страв мене од AI. Тоа е реално за идните генерации што доаѓа, додека ние заминуваме полека од светот, бидејќи убрзано времето ќе се слушаш уште 300 чуда, но тоа не е секако за нас. Децата, ти имаш мали деца, си забележал дека на некој чуден начин они се раѓаат спремни. Тоа да. За сето тоа, значи има нешто што и нив ги подготвува, без ти да ги подготвуваш. Што би рекол мојот пријател, вика, ја првпат кога купивме таблет, мене ми требаше пола саат, на син ми од 4 години му требаше 3 минути за да го уклучи. Побрзо учи детето, да. Вчера ќе ти кажам што една анекдота со син ми кој што во април ќе полни 4 години. Само кратко, значи реално да ја завршиме, а и јас апсолутно нит сметам дека тоа е лошо, нит сметам па дека ќе спаси планетава од нешто, едноставно тоа е алатка како ќе искористи човекот, како што рече, затоа ти викам да не навргуваме, се согласувам со тоа. Не, интересно ми е дека ChatGPT не си ни отворил, ама од друга страна па нема ни што да се плашиш ти, бидејќи си креативен, бидејќи си не ми дошло ништо да го прашам. Да, немам како вицот со Црногорчето. Нисам имал пример. Така е, ми кажа некој, не знам кој ми кажа дека потрошил саат време да му поставува прашање на ChatGPT за конечно да го добие одговор од Драчево за да може да му каже нешто. Викам, Боже Господ. Вчера син ми периодов им објаснувам бидејќи сакам да им го пролонгирам, сакаме со Анастасија заедно, да им го пролонгираме времето на лепење за телефони, нели, сега тргнувам јас ко чичко некој стар со оние партизански приказни. Во наше време немавме мобилни телефони, имавме жичана земна линија, концептот на двојник на телефон се уште не можам да им го објаснам, но со домофонот ми е лесно да им објаснам. Викам, телефонот беше како што е сега домофонот, одиш таму, вртиш, се јавуваш. Се возиме во кола и во кола имам дисплејче на кој што има онаква слушалка, нели, кај што ти покажува дали мобилниот е врзан на Bluetooth или не. И Раде гледа, вика, тато, таков ли телефон имавте порано? Гледам, викам, сине, таков. Прашање. И на тој телефон гледавте цртани? Гениално. Така ти си дури поблат од мене, ја фатив и ја фатив, веќе беше на крај почнаа веќе да излегуваат помодерни телефони, ама го фатив тој момент кога ти го заклуча телефонот, да не можеш да вртиш. Да, стварно? Да, нели пред да се појават, ја веќе кога бев дете се појави оние со типкање, нели Да. Што ги имаат директорите по канцеларии во сириските филмови југословенски, со тоа може и да го заклучат и одозгора имаше финта нормално како да ги зезнеш твоите, се типкаше, знаеш, како морзе ова, да речеме ако е бројот 4 5 6 4 па пауза 4 5 нели гениалци. Како пред 1000 години да сме живееле. Така е. Ама знаеш како кога сме кај фантастиката, Вилијам Гибсон. Добро. Вилијам Гибсон го сметаат за пионерот на сајберпанкот, нели невромант романот, заедно со Филип К. Дик.
кој што е па познат по андроиди и дали андроидите сонуваат електрични оси, што сите го знаат како Blade Runner, не е битно. Кога го напишал Невромант Вилијам Гибсон, тоа е вака било запрепастувачко. Уште немало компјутери. Кога му го покажале првиот компјутер, го видел како дали вака го замислувавте како во вашата книга, рекол глупости, мојот е многу подобар и помодерен. Епа може би денес би имало. Неговиот уште го нема. Тоа уште он што го напишал, уште баш почнуваа да го прават. Како човек кој што живеел во 2 милениуми, може и буквално така, нели, ова со преломот технолошкиот напредок, да се каже колку е комплицирано сега да пишуваш фантастика во споредба со пред, не знам, 20-30 години, нели, предупредувајќи на еднината која што Затоа ти реков, се уште некои дела што се напишани на почетокот од 20 век, средината на 20 век и крајот на 20 век уште не се случиле, не се ни близко да се случат, посебно не оние галактичките, нели, фантастики. Но и денеска, нели, секако со фантазијата, како ќе ти отиде, бидејќи ако пишеш Cyberpunk, секој се држиш тука до земјата и си играш со она што е околу тебе или она што го замислуваш дека ќе дојде. Но има автори, еве како Лиу Цисин, ти го спомнам. Да. Он научно, она што мене ми е најтешко во книгата да го пофатам, научно се бави со работи за кои што оние веќе свесен, бидејќи самиот е научник по професија. Истражуваш паралелно, дури ја читаш, проверуваш? Не можам, не, има делови кои што се комплексни. Значи има делови кои што се толку научно комплексни што едноставно мене ми е ги прифаќаш како такви. Ги прифаќам како дека не ги разбирам, но он е толку способен да не ми е направи деструкција на приказната. Да. Разбираш, ама има физика таму дури и луѓе кои што разбираат физика имаат проблем со тоа. Тоа е едниот дел на твојот начин на функционирање. Во колумните не предупредуваш на иднината која што не треба да се случи, туку ја анализираш сегашноста, односно можеби со иста цел, но со каква идеја влегуваш во процес на пишување колумна? Имајќи предвид, јавноста не може да го знае тоа, но ти си имаш термин петок од 10 до 12, така? Пишуваш колумна? Не, вака, термин имам. Не пишувам преку неделата колумна, пофаќам, нели? Регистрираш сигнали и после... И станувам во 7 сат сабајле, до 8 сат пијам кафе и цигари, нели? Тоа е ритуалот? Тоа е ритуалот и тука некако почне да се оформува. И седнувам во 8 сат, во 11 ја завршувам, од 11 до 11:30 се карам со нејзи, во 11:30 ја праќам во редакција. И тоа веќе трае 16-та, почна 17-та година непрестано. Сакам, извадив некои цитати од последните, вака, зашто сакам да прокоментираме и актуелни случувања низ твоја призма. Например, викаш, додека нестрпливо чекам американската влада да ги декласифицира НЛО документите, премиерот Мицкоски во интервју најави дека ЕУ ја разгледува опцијата Македонија, Украина, Црна Гора и Молдавија да бидат примени во... Тука имам грешка, Албанија, ама добро. 27 година без право на глас и без комесар, додека не бидат исполнети сите реформи. И понатаму велиш, нели за него, дека не е визионер пред нашето време, кој тука, каде што се онадат волците, ќе ни ги донесе НАСА, Google и патека за Формула 1, ниту е Чарли, што беше шеф на 3 граци од женската ангелска популација и затоа на крај наоѓаш причина да му поверуваш. Добро. Ти ли стана про ЕУ, мајко му стара? Нема, јас таму последниот пасус што пише. Вие многу добро го знаете мојот став за ЕУ. Види, ја во 17 години го пишувам. Мојот став за ЕУ не е позитивен. Дали ЕУ научна фантастика за нас, како што... Не е научна фантастика за нас. Не, мојот став за ЕУ не е позитивен, туку е негативен. Че ја не ја мразам Европската унија, глупо е да мразиш организација. Не мразам ја реално ништо и никого. Се уште не сум го доживел тоа чувство во животот. Европската унија, најстрашниот збор што можам да го кажам е дека ја презирам. Че ја презирам. Од Лисабонска декларација наваму ја презирам како нацистичка творевина во однос на Македонија. И додека не излезе Вили Брант од Европска унија да се извини на колена пред Македонија и македонскиот народ, пред македонците, јас нејзе ќе ја презирам. Но од друга страна,
За разлика од повеќето од 90% граѓани на Македонија, сега на Нордистан, јас ја разбирам демократијата. И мене ми е јасно дека 70 и кусор проценти од овие граѓани тука сакаат да влезат во Европска унија и како малцинство нема да кревам паника околу тоа. Ако сака мнозинството, тоа е... Ама таа анкета не треба да ја читаме половично. 77% сакаат влез во Европска унија и 80% од нив не сакаат прифаќање на бугарски уцени за влез во Европска унија. Значи, не е, тоа често ти нормално дека тоа не го правиш, но тоа често го злоупотребуваат политичари, да не кажам филипчевци, кои што викаат, те 77% од граѓаните, ние мора да го направиме последниот исчекор. Не. 77% од граѓаните и влези втората точка на таа анкета е дали го прифаќате овој пакет сега, не го прифаќаме. Не, сето тоа е така. Сето тоа е така и во политиката и во се. Но јас се држам до моментот дали сакаат граѓаните или не сакаат Европска унија. Они и сега да речеме, ако Европска унија... Добро, сакаат какво што им одговара. Ако Европска унија ја прими Македонија, односно Нордистан, затоа што веќе Македонија не постои. Нордистан, Северџанистан, Северленд. Нордистан? Мене ми е тешко да го јас на Нордистан го измислив за да не го изговорам тоа другото име. Добро. Кое што тоа другото име мене ме боле. Чи ме боли толку сериозно што не сакам да го опишувам со зборови да не ме малтретираат, види го патетичниот. Ја напишав роман за тоа. Романот не е излезен уште, кога ќе излезе ќе направи. Ќе го издадеш? Да, ќе го издадам. Сакам да му направам уште едно читање. Романот е напишан, се вика Секс, дрога и Путин Бей. Путин Бей е село во Америка. Нели? Вистинско? Или... Да, на Ири езерото е. Така се вика. Пут, цртичка, ин, залив е Бей, така? Путин Бей. Таму, точно во една гротескна, вулгарно перверзна приказна, ја раскажувам, која што е напишана така за да може човек и во Чиле и во Камбоџа да разбере, да се идентификува, да. Тоа е приказната, за да, нели, ја често пати кога сум разговарал со странци, не им е ни јасно што правиме ние ова со името. До 3 јануар, можеби, после тоа им се промени малце нив светот. Не зборувам за обичен нормален свет и кога пробуваш да им објасниш нашиот проблем со името, што нашиот проблем, нивниот проблем со нашето име. Така е. Они прво се двоумат дали е марихуаната многу добра, па вака му пари, кога им го објасниш целиот момент во суштината, они ти викаат, добро, па вие нормални сте што го правите тој муабет, нели не им влегува во главата како ние воопшто правиме муабет за такво нешто. Се ова е раскажано така за да не тупам ја низ романот да им објаснувам историја од Александар Македонски наваму, него е многу игриво. За да можат сите да го разберат, нели? Значи, настрана фактот како играат политичарите, ти кажувам дека генерално македонската популација, дури еве да Европска унија да рече не важи веќе вето, македонците сакаат во Европска унија. Сакаат пристап до фондови... По фондови, до заеднички пазар... Во суштина тоа е идеја за мет и млеко. Океј, ти тоа и во колумни го пишуваш дека има антагонистички концептот на замислениот ред за ЕУ и нашиот замислен начин на функционирање, кај што ни пречи Safe City, кај што сакаме да плукнеме, ргнеме на улица. Јас сум малцинство да прескокнеме ред во редица и така натаму. Јас сум малцинство во однос на моите ставови. Ме разбираш, према и не сакам да го наметнувам како кога, нели, тоа е демократија. Значи не е демократија. Ти да мора да мислиш. Не е демократија кога ќе излезеш ќе извадиш референдумот ќе ти пропадне, што значи граѓаните дале некој одговор, не дале некој, него дале точен одговор на прашањето со тоа што го срушиле референдумот и ти после ќе си ги броиш само тие што излегле или ќе речеш ова е само консултативно. Тоа не е демократија. Се согласувам. Постои ли демократија некаде освен во теориите за демократија? Види, во однос на ако го спомне референдумот, постои во Швајцарија. Швајцарците се како се вели тоа, сите одлуки
и помалку важни ги носат. Совршена демократија не постоела ни таму каде што е создадена. Таму каде што е создаден концептот на демократија, гласале 3000, само може биле 5000 слободни богати мажи. Така? Да. Не гласале другите мажи, не гласале жените, не гласале... Така да, точно. странците, не знам што. Америка и Македонија, ако ги спореди, се ќе каже некој тоа се стотици години и има логика тука, Велика Британија, не знам, кои што имат далеко поголемо разбирање за демократија отколку кај нас. И таму еве сега баш Офнет го извади, како се вика тоа, листата на земји каде што за искажан збор на интернет се судени луѓето. Британија е второ Велика место, Британија мислам. така го има напишано и Офнет ГУЛАГ. Да. Чи Русија е на 8-о место, нели, Така пошто е. сите сакаат Русија да ја прикажат, Кина е на 5-о место. Сега Мерц, односно во Германија се гони човек кој што на Фејсбук напишал дека Мерц е Пинокио. Ама од друга страна Британија не и паѓа на памет што и да, како се вика тоа, каква и да е иднината после излегувањето, дали е лош потек излегувањето од Европска. Граѓаните рекле чао. И тука нема На Брекзит да се навраќаат. нема во моментот кога некој му текна да рече пак ќе правиме референдум или пак ќе да го поништиме, не знам што, кралицата тогаш се уште беше жива и ми рече ќе го укинам парламентот кога го направите тоа. Тоа е поголема демократска свест имаат луѓето. Имаат. Поголемо чувство за правата што произлегуваат од демократија. Швајцарците сватиле дека ако ги остават политичарите да одлучуваат, власта и опозицијата која што си се менуваат тие двете партии, бидејќи секаде во светот се уште се две партии во демократскиот свет. Да. Народот сватил дека они можат лесно и да се договараат меѓу себе и швајцарците ја употребуваат алатката Директна референдум дури и за проблемите во секое селце што го имаат. Они за се нешто излегуваат на референдум, па има апсурдни ситуации од типот, не знам кога беше тоа. Рекоа на муслиманите, ми рекоа да може џамија, ама без минаре, што практично тоа не е џамија веќе. Ме разбираш, има и такви моменти. Но сакам да кажам, веројатно се работи, нас ни треба време, нас се уште кај нас поголемата популација, нели како и ние како цела Европа и ние сме народ во изумирање, популација во изумирање, пошто старееме, не се обновуваме, но кај нас се уште луѓето размислуваат комунистички. Што значи тоа? А тоа значи дека мислат дека Државата треба ти даде се? да или да ти одземе нешто или нели како Дека се треба да е регулатор. Да. Да. И политичарите размислуваат комунистички. Не само народ, пошто политичарите таму излегуваат. Но како ја доживува народот Европската унија, вака знаејќи го сето тоа што го знаеш, како нова Југославија, ве зборувам барем за постарите генерации кои што живееле тогаш добро и сега има некаја таква идеја. По старите генерации и да влеземе, ја тоа последната колуна го пишувам, и да влеземе во Европска унија, ќе викате златен Тито, кога ги распукаат со законите. Што Европска унија има закони многу повеќе од Македонија. Има, да. Например за пушење цигари. Не само за пушење цигари, Например, не бе, ја го ставам камчето во чевелот ти го најбаналниот барам. пример, го ставам преминување на црвено. Кај нас се преминува на црвено затоа што нема коли. Без оглед дали си пешак или Се особено ако си пешак. Се сите таму не се бави само со 50 км на сат и претекнување или поминување на црвено, се бави уште со 300 други работи. Че кога ги распукаат казните, ќе викаат златен Тито. Иако тогаш по исто не смеа многу да креваат джева, ама Да, чудно е тоа да се хвалоспева човек кој што во суштина ти дал некоја сигурност, од друга страна па и не баш премногу слободи и права. А ние демократија не успеваме ние демократија немаме можност да развиваме во истинската смисла на зборот, затоа што немаме суверенитет. Суверенитет има 3 земји на планетата Земја, веројатно. Кој? Ба не знам, Америка, Кина и тоест ајде за Америка ќе одиме кај BlackRock, може. А Кина има суверенитет. Види, не, има и Германија суверенитет на свој начин. Сакав со друг пример ќе ти кажам. Ја викаат создавање на современата македонска држава во Прохорчински, јасно. Тоа е создавање на модерната македонска несуверена република во склоп на Југославија. Со насилно одземање на различни политички сили можноста да се создаде во својата природна географска големина.
Види, ама сега заволјам вистина, таа природна географска големина некој пат била географска големина на други микроплемиња кои што живееле тука, така? Не, географска Македонија, етничка. Разбирам, но и пред Македонија постоело нешто, Абе, така? сега, ако зборуваме за целта на Океј, што асно, почнала, зборуваме за Прохорчински. националната свест. Океј. Значи не зборувам Океј. сега за Самуиловото Прифаќам, царство кое што прифаќам. Самуил не го нарекол Македонија, ама не го нарекол ни Бугарија, не го нарекол ни Франција. Прифаќам, Нели? прифаќам. Зборуваме за создавање на современите национални држави. Да. Македонската национална идеја се залагала да се создаде таа Македонија, не е било дозволено. Не влегувала во концептот на Че геополитика. Македонија чист суверенитет имала само од референдум за независност до Фиром. Колку трае тоа? 17, колку? Не. Аха. Не, а Фиром е 95-та или 3? Не знам, 95-та е времената спогодба. Па да. Значи, дали 4 една година, дали една година Од 91 до 94-та. Европска унија и го одзема правото, значи врз македонскиот грб ги крши сите човекови права и ја носи Лисабонската декларација дека држава со име Македонија не може да има. Обединетите нации ги кршат собствените, како се вика тоа, за човекови права, што е Така е. сите ги кршат правилата врз Македонија и практично Македонија престанува да има суверенитет. Односно правилата постојат само за да се напише и на хартија, така? Фиром и Нордистан не е суверенитет. Апсолутно. Фиром е протекторат, Нордистан е окупација. Така е, се согласувам. Се согласувам со тебе. Се кога викаш И разговарам, затоа не може да се развива кога демократија. разговараш со луѓе од надвор, кои што живеат еве во според некои параметри по демократски општества од нашите, кои што се чуда зошто ние го правиме ова што го правиме, односно зошто државата изгледа вака во својата лична карта како што изгледа денес, се чини како да тие веројатно не биле свесни дека нивните држави тоа го прават на послабите, на помалите држави, да не одиме во, нели, Тукидид да го цитирам, но на 3 јануари мислам дека последниот каубоец Што е 3 јануари? Мадуро која го цртна од Каракас. Третија. Дека светот почна да размислува малце поразлично, односно се тргнаа тие бели ракавици на дипломатското лицемерие и се покажа чиста сила и ми се може став, кој што и претходно бил ми се може, но го правеле на поперфиден начин со грантирање на шарени револуции Или со убивање на 500.000 цивили. или со убивање на 500.000 Како цивили. Ирак. Тоа е така. Тоа е така. Нели? После кој е кажано дека се исплатело да се убијат тие 500 цивили. Кој беше тоа, Нуланд или Хилари? Ни Нуланд ни Хилари, него оваа што веројатно србите не требаше да ја спасат од нацистите, Медлин Олбрайт. Да, знам дека беше некоја Да. висока дама од Да, со речите убави. И сега Маргарет како Тачер за незе ангел. и сега како да во тој шок, нели, уствари се најдоа во положба на хипотетичко сценарио дека би можеле да живеат во неизвестност за некого можда и агонија, каква што ние живееме, ете, можеби освен во тие први, веројатно ни во тие први 3-4 години од независноста до Фиром, но ти зборуваш ни формално правен речник. Тоа не е страно за Европа, страно е за последниве 70-80 години. Добро, Така, да, после Втората светска војна. така, предходно све е касапница. Слаби времиња, силни луѓе, силни држави, времиња, слаби луѓе, лоши времиња. Така. Така да тоа е само што сега ако им се случи, ако отиде се без трага, а мене не ми мириса нарно. Мене ми се окей, знаеш, ја кога кажам дека не ми мириса нарно светот, ми ќе кажат и Европска унија ќе пропаднеше и се. Демек муабетов ќе има трета светска војна и ќе каже што не ми мириса нарно дека неодинарно работава. И одма нели тука реагираат луѓето, ништо нема да биде така и Европска унија се распаѓаше, но сите забораваат или толку учели историја. И Рим се распадна. Не, толку учели историја дека како се вели тоа, ние ја учиме дека на некој начин официјално почнала Втората светска војна со убиството на не, тој е првата. Нападот на Германија. Со влегувањето на Германија во Полска, така. Така. Да. Но тоа е 39-та година. Во тој момент Русија и Германија имаат договор за ненапаѓање, нели како се каже Рибентроп. Да. Молотов, Рибентроп. Да, Америка и Германија имаат 300 други договори за трговија.
И практично 39-та официјално ја До води, 40 а 41-та почне кланицата. Да, така е. И знаеш, и тогаш викале, не, ништо нема да биде, ама кога почнала кланицата, почнала одеднаш. Сакаш да кажеш дека потенцијално возможно е веќе да е почната Третата светска војна, дали тоа ќе го дознаеме зависи од она што би се случило Да, например, многу детали ме плашат се. Не седам ја дома и се плашам, него ми се свиѓа затоа го кажам, не ми мириса на Арно. Разбирам. Нели да се држиме до една стара македонска кованица зборовна, не ми мириса на Арно. Што е многу убава, вака, многу е поетска. Описна, да. Не ми мириса на Арно. Многу убаво е. Пробај на англиски да ја преведеш. Нешто да добро, тоа и чкето свадбарско се И сега два термини што тешко нели, се преведуваат. јас сум глуп. Ние писателите сме глупи. Воопшто. Уметниците. Живеам во земја и во свет каде што на социјалните мрежи сите се писатели, аналитичари, геополитичари, врвни експерти за сите прашања. Така? Како камено што го кажа Преска, може да се користи за И јас сум човек што добро не и дава, лошо, така и социјалните мрежи. Не изнесува, пошто сум глуп, немам аналитички Немаш ум, потреба да не сум секојдневно. геополитичар, јас мене само забележувам и мојата внатрешност која има тенденција да создава приказни, поставува прашања. И сега да речеме, чудно ми е, вчера дури и Раби Седра го спомна тоа, начинот на кој што се групира се околу Иран. Затоа што не се таму американци само кои што се, еве ги турците почнаа да носат војска. У исто време русите, кинезите и иранците прават вежби. Така. Зачудува прашањето, кога спомнавме 500.000 мртви цивили во Ирак, можеме да замислиме тогаш колку војници, зошто русите во ниеден момент не ја направија, како се вика, тоа се моите прашања. Може се глупави. Добро. Зошто русите во ниеден момент не ја водеа американската стратегија на напаѓање на друга држава? Што тоа се империи, тие напаѓаат други држави, сега не се правиме будали, овие се лоши, овие се добри. Апсолутно Тоа се империи што напаѓаат држави. Точно. Сега за сега Кина се уште не почнала да. Ама како се вооружува, кој знае што ќе биде. Значи, Русија не го направи америчкиот пристап, односно да фрли 20.000 бомби врз Киев и тогаш ќе се предадеше. Така ќе им убиеш 500.000 цивили, што ќе прават? Така? Да. Него русите инсистираат на конвенционална војна. Русите сакаат да гинат, тоа им е забавно, немаат проблем. Но зошто инсистираат на конвенционална војна? За да не ја вовлечат, да не дадат поголема причина на Западот да влезе во пожесток конфликт. можеби, не види, ако тргне Русија со 500.000 бомби, ако ги крене нуклеарките, никој нема да влезе. Добро, ама сега ако крене еден нуклеарки, зошто тоа е не крај на размислиме светот. дека се спремаат за нешто друго, бидејќи е многу полесно кога ќе влезеш во светска војна истрениран. Јас затоа викам, само поставам прашање. Разбирам, окей, легитимно е Така? да се поставуваат прашања. Чи, може ова звучи глупо, но многумина, но ете мене ми помидала ни зумат. Затоа што, нели како викаат овие што се воениме, што се бават со војната наука, со се американската војска била во најсилна после за време на тие бурите Ирак, како затоа што била во постојана кондиција војна. Сите викаат да, Кина е империја, но не знаеме колку. Она има можеби најмоćно оружје се заедно со како се вика со Америка. Русија има реално најмногу нуклеарно наоружување, но тоа е оружје за крајот на светот, тоа не е оружје за водење војна, така. Тоа е оружје за завршување на војна и планета. Кина има, ама Кина никогаш тоа не го искористила, не знаеме каква е, така зборуваат. Колку се кинезите спремни? Никогаш немале судир воен. И како во тој невознемир што ти го предизвикуваат, но само размислување на овие теми, ти размислуваш за иднината на Македонија? Земјата во која што си се родил, живееш и ја сакаш. Иднината на Македонија нема да ја доживеам, ќе ја доживеам иднината на Нордистан. Ако трне светот натаму, како што мене не ми мириса на Арно, се плашам дека сегашнава моја татковина окупирана Македонија ќе настрада сериозно затоа што погледни што се случува околу нас. Значи, само нашите соседи
ненормално многу брзо се вооружуваат. Така? Да. Прават сојузи воени, така? Да. Хрватска, Косово, Албанија, Србија има вооружување. Зошто го прават? Онака, чисто, ајде да речеме, од забава, нема што друго да прават, така? Не. Ние, моментално се уште... Некогаш прости, дигресија сам. Некогаш вооружувањето е за да купиш афилијација од некоја западна сила, односно Но сега наедно се случува на сите страни. За да те поддржува X земја, купуваш од таа X земја 35 авиони за 5 Види, милиарди. јас сум човек што не сака оружје и војни. Ни јас. Значи, ја не сакам да се вооружува Македонија. Јас сум против членството во НАТО. И секогаш ќе бидам, да не збориме за како влеговме во НАТО. Тоа веќе сме го премногу пати сме го зборувале, така? Но ако сите тоа го прават, и утре пукне големата белја, нас не треба Русија да не нападне? Не треба. Ние имаме доволно прекрасни соседи кои што многу сакаат да не... И оние што се сега добри со нас. Така? На некои сме им, како си тоа, не гледаат како Донбас, сме им го земале природниот дел, тој јужниот, така? Овие другиве немаат гајле да не потепаат. Во случај на голема светска војна, НАТО нема да се бави со Македонија и со Article 5 на така што ја НАТО договорот. Да, ако светот тргне на кај белјата, Ке е белја за сите. Ке е белја за сите, ние многу ќе настрадаме. Од друга страна, има еден многу интересен момент дека ние во светска војна ја изборивме својата делумна слобода, како дел од федерација, каде што пак не одлучувавме ние за нас, каде што мене ки ми се налутат сега овие сите што се и левичари и комунисти, каде што смислено, веднаш после крајот на Втората светска војна беше уништено смислено македонското селанство, каде што освен прекрасното земјоделие и сточарство се негуваше и растеше македонштината, затоа што оние интелектуалци што ја направи, значи едните интелектуалци кои што дојдоа до Илинден и другите интелектуалци кои што дојдоа до односно граѓанштината, интелигенцијата која што го поведе народот, можеше да поведе вошки ако го немаше тој народот по селата, така? Така е. Само таму од секогаш, таму кај што останале илјадници се пренесували и се создавале песните и музиката, која што е јазикот кај што се негувал, Идентитетот. кај што се создал идентитет, тоа беше уништено од 45-та од козите навам. Плански. Така што јас не го сметам тоа за целосна слобода, затоа што го викам делумна слобода. Но во таа војна, и сега ако кажам дека оваа држава треба да почне да го спрема народот за не дај Боже, народот да биде спремен за не дај Боже, ќе ми се смеат, ќе ме наречат милитарист, будала, еве сака да не отргне од суштината, нели, која суштинските проблеми што се во државата, но ако биде големата белја, тогаш нема да бидеме баш спремни. Дај Боже да не биде големата. Види, дај Боже, белја. се... Бог допушта. Ако на не дај Боже, Бог допушта. Битките, Така смрди. битките на Фејсбук ги нарекуваш битка на Беласица. Фантастично, фантастично. Бидејќи си вадиме очи на Да. Тоа е пензионерската сите. мрежа. фантастична синтагма. Како ти изгледаат тие битки на Беласица низ призма на дневна политика периодот? Или на 8-9 минути до крај на терминот за снимање, за жал, еве, колку си загрижен за добробитта на Артан Груби денес? Би пишал ли роман за неговото патешествие? Не. Ни за неговото, ни за на тој што живее во Будимпешта, значи не би пишал за нивните патешествија. Па не ми се интересни приказни. Не ми се интересни. Значи приказната Те нервираат или ти се досадни? Не ми се интересни. Например, двете приказни што сега ги истражувам, ги подготвувам. Едната има работен наслов Боуви и тоа е за Болви. Боуви. Боуви. За тајните служби на Југославија и на Македонија од 68 кога е првиот албум на Девид Боуи до 2016
до смртта негова. Умира. Тоа ми е еден предизвик и сега се заглави во едно морбидно не истражување, ама малце да почитам, иако мене ми се оформи веќе приказната во главата. Нели морбидно, така малце за неспиење, нешто што си му дава работен наслов Сафари во Сараево. Аха. Те потикна сега ова отворањето на нови случаи? Мислам, подсетувањето на случаите? Да. Тоа не е подсетување, тоа сега излезе, така прв пат. Види, имало истрага, ако некој случајно не знае, тоа е италијански новинари пишува за војната во ex-ju државите и за човечкото сафари по улиците на Сараево, кај што странци плаќале 780.000 марки или не знам колку, да дојдат пукаат по луѓе. Да пукаат по луѓе со снајпери. И мислам дека најде и во Италија некој жив, многу живи сигурно, но некој кој што го поврза всушност барем еден човек кој што го правил тоа, што е одвратно. Како и да, јас нема да се бавам таму, значи мене ми е таа доволно страшно и ужасна, како се вели тоа, приказна, за ја да можам да изградам приказна за човештвото. Разбирам. Разбирам. Ако, да речеме, еден вознемирен син или керка на еден татко, кој што е многу успешен човек некаде од негде, не е битно, дојде вознемирен со фактот дека татко му го има на сликите од островот на господинот Епстен, погоден од тоа решава да се исповеда пред крај да каже: "Океј, Епстен, ама ти тик некако детенце која те носе во Сараево." И нели, тоа е би било приказна за распадот на човечноста, Со тоа сакаш да го кажеш само твојот став во однос на таквите Воопшто не сакам грозомори како Сафари во Сараево или како Епстин, или да предупредиш на иднината која што не ставам, не се трудам, никогаш не вадам ставови посебно нешто. А мене ми е важно приказната, ама таа приказна, знаеш како јас му се восхитувам на Достоевски. Достоевски не вади ставови, он фрла ликови пред тебе кои што раскажуваат приказна и ти сваќаш дека никој никогаш подобро не ти го раскажал човештвото од него. Јас, например, да стигнам до моментот на онак што Достоевски го фрлил ѓубре, би бил многу среќен. Не сакам ни да се споредувам на крај на памет, но ти кажувам дека не сакам да пропагирам. Не ми е тоа поентата. Кога раскажам, во ниедна книга до сега не сум пропагирал нешто посебно. Например, освен во неизлезениот роман за како се вика, за промена на името, главниот лик Алексеј Далгин, кој што сите го прашуваат да не си русин. Да не е русин? Алексеј Далгин, и он секогаш вика: не, мојата мајка, вика, сакаше да има сопруг како Иван, како се вика, љубовник како Димитри, а син како Алексеј Карамазов, а Далга е стар македонски збор за бран. Значи само тој лик кој што е дилер на опиум на агенти на тајни служби кои што се дојдени во Казабланка, Македонија, за да го менуваат името и да работат на тоа, он пропагира, ама ликот пропагира. Ја колку што се трудам да се... Ти се оградуваш од ставовите на... Ја внесувам таму и мои ставови, внесувам и ставови кои што не се мои, кои што не ги сакам, но сакам да ти кажам, кога ме предизвикуваат човечки интимни теми, ме предизвикува силно човечка интимна тема. Без желба да попиши проповеда, само ги изложуваш. Што е веќе половично напишана, се уште нема, се уште има само работен наслов, се вика, значи работен му е наслов, тоа Будење со джез пред крајот на светот, е приказна каде што главниот лик, писател за деца, ја раскажува својата љубовна приказна и приказната на своите 7-8 пријатели, они се 60 годишници, сите, во време кога светот се случува вака, значи не мириса убаво, за да стигне, каде што нели тука ни се Русија, Америка, Европска унија, за да стигне до приказната која што е љубовната приказна на родителите на неговата сопруга, кои што се запознале на тој начин што 63-та година во Скопје
Они дошле со американската единица, За помагање по земјата. едниот родител дошол со американската, другиот дошол со руската. Тоа е неколку месеци после заливот на свините, кога светот е спремен да влезе во нуклеарна војна, се случува нели земјотресот во Скопје, одеднаш сите се соединуваат тука и ме разбираш како мене ме интересираат приказните, како сакам да си играм со приказните. Односно веројатно сакаш да сите луѓе сватат дека се луѓе. Ова со Артан Груби, со што ме праша сега да не излезе како избегнува прашањето, ќе го оставам на експертите на Facebook, кои што сите знаат какви се сценаријата, какви се, што се игра во позадина, кој каде направил, кој како се договорил. Ја обично Во тие битки на Беласица не учествуваш. повеќе сакам да фантазирам и да измислувам од нешто што ме привлекло, отколку ќе си се оваа банална ситуација што се случува, нели, да ќе оставам покуса, пошто завршува емисијата. Јас ќе се надобрзам на што претходно ти го кажав дека ние сме под окупација и од Нордистан наваму не функционираме, без разлика што се смени власта, ние немаме право да донесеме одредени одлуки. И одма ќе ти кажам, од 27 април наваму се е кривично дело. Од гласањето наваму се е кривично дело. И е ГУЛАГ, каде што невини луѓе скапуваат по затвори и се судени за тероризам, и се е кривично дело. И никому ништо. Значи, и никому ништо. И за се има оправдување. Ама ова, знаеш како, излегуваат луѓе, признаваат дело на телевизија и ништо не се случува. Признаваат дека некој премиер им кажал спрема кого да донесат обвинение, така? Признаваат дека со шестар одлучувале кои луѓе да влезат. Значи, тоа се признанија. Така е. И тоа се кривични дела. Во процес сме следи што е веројатно на избор на нов републички јавен обвинител и бајаги ќе има работа и бајаги прашања и одговори ќе очекуваме. Но е прашање во окупирана држава колку ќе смее тоа. Нели, нешто мора да се направи, од некаде мора да се пат Добро, да следи. во ред. Алек, наредниот пат на подолго договорено. Тоа е емисија. Секогаш, емисијата е моја, времето не е мое. Така да, подсетување уште на за крај, Его Сурфер е последниот роман, односно збирка раскази на мојот вечерашен гостин, фанатичниот најваш на Ливерпул, маскиран како фантастичен автор Александар Русјаков, крстен по нашиот прадедо Александар Македонски. Двајцата дедовци ми се Александар. Тие се крстени по нашиот заеднички прадедо, дедо Ацо, така. Си видел како изгледа, тој личи на Ацо, не личи на Александар? Не на Александар, него не личи на Харис Метаксас, нели? Доследното гледање пред камери, другите ќе си ги имаме кај пуно. Благодарно за одвоеното време и фала ти за се што правиш. Се восхитувам на сета енергија што имаш. Тоа кажа паралелно работиш, не знам, на 3 ствари, читаш уште 15 други истражуваш. Сега немам време да се бавам со тие, пошто работам едно сценарио за Албанија, игран филм едно за Хрватска, едно за Србија. Ти посакувам уште по-продуктивен да си, бидејќи тоа го правиш фантастично. Александар Русјаков, благодарам, се гледаме. Благодарам и да живее Ливерпул. You never walk alone. Фала ви што останавте со нас до самиот крај. Кратко, сладко со Алек Русјаков. Наредно гледање утре по 22:30. До тогаш стандардна процедура. Гледајте, слушајте, размислувајте, анализирајте, излекувајте сопствени заклучоци. Добра ноќ, Македонио, главата горе.